Денеска ќе докопаш таму, ќе завршиш, а? Ќе докопам, па што? Па, знаеш што? Знам, ама не сакам да знам. Не сакаш да знаеш зашто јас ти кажувам, нели? Да. Не сакам да знам, оту толкуа пати сум ти рекол, од жена ум не сакам да земам. Не сакаш, а? Па и не треба да земаш. Не треба, зашто жените ти се нешто како животинки, нели? А од такви тебе ум не ти треба, знам. Абе, сеа баш како животинки не се, ама туку речи. Туку речи, а? Слушај, немој и оваа година таму да сеиш компири. Оту знаеш дека таа нива поубаво раѓа кромид. Ти реков, од жена ум не сакам да земам. Што ќе посеам, тоа си е моја работа. Слушај, домаќине. Еден ден ќе ме налутиш и ќе... Ќе, ќе, ќе. Што ќе, ќе, ќе? Мори сврако искубана. Ти мене ќе ми кажеш ќе, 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 ќе. Немој да ми тераш инат, зашто знаеш кога ќе се налутам. Оту ако... Оту, слушај. Што? Слушај, ти мене еднаш ќе ме послушаш или само инат ќе ми тераш? Ама еднаш, едно нешто да ме послушаш, е. Само еднаш да ме послушаш, е. Абе. Човеку, еднаш, што ќе ти кажам овде ова, овде она. Еднаш. Ти реков да замолчиш, оту ќе те... Оту што, бре? Оту ќе те плашам, те плашам. Ручекот на нива да го донесиш. Е, ова нема никогаш да ти го заборавам. А и ти мене ќе ме запаметиш, и тоа по убавина. Ќе ти ја скројам јас тебе капата, ама се плашам дека тесна ќе ти излезе. Цвето, дојди ваму. Чекај да дометам. Остај го метењето и дојди ваму. Дојди. Дојди додека не ми поминала лутината. Еве ме, мајко. Да ме оставеше да го дометам дворот. Да дометеш, а? Дворот, на овој кал ќе метеш двор, а мене ме лажеш. Сакаш да постоиш таму и да погледаш малку, да погледаш во дворот на Трајана, може ќе го видиш петелот нивни. Е, каков петел? Шета. Каков петел, мори мајко? Па тој уште изутрина отиде. А, отиде, а? Отиде. А? Добро, кажи зашто ме викаш. Е, сега ќе ти кажам. Ќе отидеш сред село и ќе купиш риби. Е, што ти текна пак сега за риби? Оди и не прашувај. Каде рече дека отишол убавиот петел, песнопоец на Трајана? Па тој... О, оди, да, оди и ти. Оди, може ќе го сретнеш по пат. Ако го сретнеш, да го фатиш. Не се шегувај со мене. Ќе се шегувам. Оти денеска мене до шега ми е дојдено. Денеска толку ќе се шегувам што довека ќе се запамети. Ајде, оди сега, оди. Чавка без опашка. Само знае да збори. Сѐ знае. А ручекот на време да го донеси, тоа не знае. А, еве ја кај доаѓа. Чекај да се намуртам, да изгледам страшен. Немој да ме види така благ во суратот, та да се осили веднаш да почне да вика: „Е, така страшен сурат.“ Добар ден и добра ти работа, домаќине. Добар ден. Така, седи. Почини си. Еве, и касни си. Е, така. А јас, да не седам така, ќе одам да ти покопам малку. Ја, да ти поможам. Оди. Е, бре, значи, ќотекот вати место. Е, ете, тоа ти е жена. Кога ќе удриш ќотекот, ќе слуша. Сега, да одам да ти покопам малце. Кај што зборува по цел ден, та уште се меша и во машките работи, демек таа ќе копала. Еми, нека копа кога сака. Абе. Тако. Копај, копај. Е, нека работи, нека копа, а јас треба да подкаснам. Домаќине! Дојди бргу! Дојди! Што е, мори? Дојди, дојди, не прашувај што е. Бргу ваму, кога ти велам бргу, да видиш чудо невидено. Што да видам, мори? Ајде! Бргу! Идам! Бргу! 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 Гледај! Ај! Чудо невидено! Да видел Господ, човек не знае во животот што ќе го снајде лошо или арно. Види! Ја гледаш? Знаеш од каде е? Од каде, бе? Од бавчава, од земјава, од нивава ја ископав. Си копам така и ни родила, нивата ми родила риби, риби. Господ да види, да чува и да брани, јас не сум верувала дека вакво нешто може да се... Ама не можам да поверувам на оваа работа. И мене не ми се верува. И мене не ми се верува. Си копам јас, така си копам, си копам. Еве ја рибата. И, еве, ја гледаш ова? Е, еве уште една. Ај, Беља. Чекај, чекај да покопам јас понатаму, нека е ова овде, да покопам. Може ќе најдам уште. Леле, Господ да чува и да брани. Леле, каква среќа, каква среќа, домаќине. Чекај да видам. Чекај. Ај да види, ѓаволот. Еве, еве, ти кажав. Ти кажав дека ова. Што е пак сега ова? Чекај, понаваму, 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 еве. Чекај да видам, да видам уште дали има. Уште дали, еве. Чудо невидено, бе. Чудо невидено, домаќине. Да не видеше со свои очи. Како јас што гледам со свои очи. Еве, и јас гледам со свои очи. Да не ми веруваш. Ама ете, самиот си гледаш. За верување работава. Сега верувам, верувам сега. За верување. Е, знаеш што? Што? Да одам јас дома. Добро. Да ги измијам овие. Да ги суредам убаво. Да ги испржам за јадење. А ти покопај уште малку, може ќе најдеш уште некоја. И дојди си порано, уште со ден. Да си касниме, да се нагостиме, како што сакал Господ. Е, арно, арно велиш. Ај, собери ги ти, земи ги И бргу, бргу, дома ој си. Бргу, бргу, дома, а ти покопај, може ќе најдеш уште. Е, да не веруваш, нива риба да ти роди, домакине. Голема среќа сме имале. Голема среќа. Еј, да види човек да не верува. Пу! Цвето! Цвето, ќерко! Дојди ваму! Кажи, мајко. Ти уште си надвор, а? Го дометуваш дворот? Е, оти везден ме задеваш. Се радувам кога те гледам вака млада, весела, со мерак во душата. Знаеш што? Отиди ти сега до кај нив. Можем сакаш нешто да ја прашаш сестра му. И поседи малку кај нив. Да одам, а? Оди. Ама да не се врати татко да се лути дека ме нема. Оди, токму затоа те праќам. Затоа што ќе се врати татко. Имам некоја работа со него, ама насамо. И поседи таму додека да чуеш викотница и ѓурултија, а кога ќе чуеш викотница и ѓурултија, тогаш сите ќе чујат. Ајде, оди. А што ќе слушнеме? Оди, оди, оди и не прашувај. Да одам, а? Оди. Ајде, домаќине, те чекам. Дај да си измијам раце. А, каде е Цвета, маре? Отиде до кај соседите. А, да ја прашала нешто, другачка е. А, така. Е, многу често ми оди кај соседите. Да не бара и нешто друго да праша. Ај, донеси да јадам. Е, има, нема, кај соседите. Еве, повели. Вечерај. Што? Леб и кромид и сува пиперка да јадам? А што друго си донел, па друго да бараш да јадеш? Дилене, будала ли ме праиш? Како што друго сум донел? Слушај, денот вака така го почнавме. Немој на лошо да го завршиме. Ами рибите, мори, рибите што ти реков да ми ги испржиш. Чек, каде се рибите? Чек, чек. Кои риби? Како, мори, кои риби? Тие риби што ги собра од нивата. Чекај, чекај. Риби сум собрала од нива. Ги набра, да. Јас сум ги набрала. Да. Риби од нива. Мори, денеска ко ми донесе да јадам на нива. Ко рече да покопам. Ај! Што бе? Човеко, си се мрднал. Ти не си се осетил. Абе, да. Риби, кај се видело риби од нива? Ау, домакине. Абе, давај ги рибите. Ти правел некој магии. Кои риби? Абе, давај ги рибите. Оти ќе те опера, наместо сега ќе те опера. Абе, ти наистина? Абе, како ќе ме опереш? Луѓе! Леле, луѓе, помагајте! Помагајте! Луѓе! Луѓе, помагајте! Маж ми ме опра! Ќе ме отепа! Полека, немој да се дереш, ќе го собереш целото село, мори. Полека, полека, не викај, мори. Спасувајте, луѓе! Полека, еј! Луѓе, помагајте, се споуловел маж ми! Ми бара риби набрани од нива, луѓе! Ова викање, мори мајко! Добар ден, добар ден. Каков добар, каков ден, синко, златен. Трчај кај мајка ти и кај татко ти. Викај ги да ми помагаат, да ме спасуваат. Трчајте, трчајте, ме опра чоекот. Татко! Татко, мајко! Што е, бе? Синко! Што се развика? Бргу! На Цвета мајка и татко и се испотепа. Што рече? Се испотепа! Абе, бргу! Аман! Што им е на луѓето? Ајде да одиме да видиме. Стануле, ајде. Му видна, Господи Боже, Господи Боже. Луѓе! Луѓе, помагајте! Ајде, мори, побрзо. Не можам толку бргу, човек. Мори, тој орде џигерите ќе ги изеде. Кај си се забрзал? И дупчијата ќе отидат вака, ќе ги изеде. Ајде, побрзо. Не можам повеќе. Комшии! Ме слушате ли? Вика комшиката. Ами нека вика, шо ако вика? Бргу да видиме што се случува. Абе, отидај, месето, еј. Гледај што толку викат. Абе, луѓе! Абе, бргу, бе! Помагајте, луѓе! Еј, лак! Бргу! Леле, мајка и татко се скараа за рибите од нива. Ајде, доста ти беше. Од вчера го квачиш. Ме слушате ли? Што, да не сакаш ти да влезеш? Абе, јас, ами од тебе не можам на ред да дојдам. Абе, на сред село сеир станало, не викаат, ајде брзо. Брзо, јас отидов. Абе, чекај! Не, јас отидов. Полека, што си се развикала, бе, чекај, умот од човек. Тебе умот ти се земал човекот. Абе, како умот? Абе, гајле, што направивте, бе? Што е работата? Што е? Што? Ама чекај, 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 јас да Чекајте, луѓе, чекајте! Доста! Чекајте, бе, луѓе, ако продолжиме вака, на крајот ќе се испотепаме и нема да знаеме зошто. Полека. Е, така. Ајде сега кажете. Чекај, јас ќе се врати. Не, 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 полека, полека. Еден по еден, еден по еден. Ајде ти, тетка Стојанице, кажи. Вака беше. Си дојде човекот од нива. Седна да вечера и ми бара риби за вечера. Вели, рибите да ги дај што ги фати на нива. Јас што сум ги фатила, јас што сум ги набрала рибите од нива, тие ми ги бара. А кај се чуло и се видело риби од нива да се берат? Ајде, кажете ми. Јас му велам, нема, тој, не, рибите од нива што си ги набрала да ми ги дајш. Гледате дека се сполави, затоа ве викав, помагајте. Кај се чуло, видело, ајде. Ако е умен, ако не му летнел умот, ќе зборуваше такви работи? Немаше да зборува такви работи. Гледате? Што е, бре, синко, зошто не викнаш? Што се карате, бе, луѓе, шо ви е? За некакви риби се карале. Море, синко, ти да не си играш мајтап со мене? Ама чекајте, луѓе, вие за риби од нива ли зборувате? Па кажете на која нива ги има, да одам и јас да си наберам. Леле, и овој будала мојов, Боже! Какви риби, мори жено? Господе Боже! Од нивата, од нивата риби. Доста, бе, ти па. Слушај, Мене ти вака да ми направиш. Кога би ти акнала една, би ти исушила, знаеш? Па јас риби не јадам. Какви риби бе, Стојане? Какви риби? Што е оваа работа, бе? Господ да чува, кај се видело риби да растат на нива. Јас такво нешто не сум чула. Чекајте, бре, луѓе, чекајте. Тргнавме ние кон сватот, нели? Заклав свиња на џигерчиња, на дропчиња и Цвета свика одозгора, вели: „Доаѓајте, доаѓајте, ќе се испотепаат.“ Па кај ќе се испотепаат? Јас не гледам овде никаква тепачка и ни џигер каснав, ни дропче каснав. Е, аман де со тие дропчиња, дропче, дропче. Да не му има направено на човеков некој магија, а? Сигурно ќе е тоа. Споулавел човекот. А, некој му има ставено нешто во јадењето. Од ваква куќа снаа ќе земаме? Ето, не. Абе, мојот, јас. Доста! Луѓе, доста, доста, готово, престанете, престанете. Кажи сега, чичко Стојане, како беше? Сабајлево, убо, ко чоек станав, ми стави лепче, кинисав на копање. Работев шо работев на нивата, сетне дојде ручек да ми донесе. Ова овде. Е, додека јас да отпочинам, да прикаснам, рече ќе покопала место мене да ми поможи. Таман влезе во нивата, почна да копа, туку вика: „Еве една риба, еве друга риба, еве трета.“ Најде риби во нивата копајќи. Ги собра рибите и велам убо за вечер да ми ги испржиш, да вечерам пржени риби. Се вратив дома, таа сол, кромид, леп и уште ме прави будала, демек кај можело да има риби од нива, а со свои очи видов. И јас сетне најдов ко продолжив да копам. Уште две риби. Аман бе, луѓе, аман, овој човек се спалави, се спулави. Кај се наоѓале риби на нива? Е, сега на вистина ќе ја операм. Како бре не можело риби на нива, кога пред мои очи ги собираше, сетне ви реков и јас најдов две, ако не беа и поиќе, само не ги донесов, ги дадов на мачките. Чунки знам, утре пак ќе си собирам риби од нивата. Абе, ова мене ли нашла будала да ме прави? Е, сега за ова ќе ја операм. Ајде, јажето! Полека, што правите, бе? Полека. Па не се дава, гледај го. Спасувајте ме, луѓе, оти ме отепа човекот. Наместо. Така. Господе, улавел, Господе, Боже, Ајде, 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 тој ли? Ајде, фала ви многу. Но, но. Е, сега сите кога се разотидоа, ајде да ми кажете во што е работата. Оти ова што велите риби од нива, воопшто не верувам. Ајде, кажувајте. Кој си па ти тебе да ти кажам? Е, сега, кој сум? Знаеш ти убаво кој сум. Знаеш дека со Цвете се милуваме и ако даде Господ, и зет ќе ти бидам. Затоа кажувај. Ајде. А? А? Ајде. Ајде, ќе кажеш или нема да кажеш? Ти фаќа умот во што е работата или не ти фаќа, ако сакаш јас да кажам, а? Тоа само ли, не туку коко-да кај. Ау, ајде да те чујам уште еднаш. Дали од жена ум ќе земаш или не сакаш да земаш? Од жена ум не земам. Не земаш. Не. Е, седи си врзан. Нема да те одврзе никој до утре. Изутрина, цела ноќ овде ќе седиш. Оти никој кусур не ти фаќа. Оти сите за ваков те имаат, а? И таков си, да ти кажам. Јас ако не кажам да те одврзат од овде, врзан ќе си седиш, да знаеш. И затоа да те чујам, ќе кажеш или нема да кажеш? Ајде. Од жена ум ќе земам понекогаш чат-пат. Еј, Знаеш, убаво го кажа. Понекогаш, а? Епа, сега ќе можеш да го одврзеш. А, ќе го одврзам. Не знам сега дали да го одврзам, дали и тебе да те врзам. Ха! Мајко. Не шегувајте се со нас, мајко. Не се шегуваме. Слушај, оди ти, намести за вечера. Убаво да си вечераме и јас ќе кажам се како било, што било. Само уште еднаш пред да го одврзиме, да го чујам она што го рече, она што ми ја стопли душата, уште еднаш да го чујам. Ајде. Од жена ум треба да се зема понекогаш. Повели, сине.